Продолжува реконструкцијата на вториот дел од улицата Вардарска во Штип. Вториот дел од улицата, кој досега го игнорираа тројца градоначалници и директори на Истар, конечно почна да се прави. Денес започнуваме со вадење на самата коцка која се наоѓа овде на улицата. Ќе започнеме со копање и приклучок на сите куќи овде што се лево и десно во водоводната мрежа. Нова водоводна линија ќе имаат во должина од 290 метри. Ќе имаме нова канализациона линија од 210 метри, а исто така ќе ја средиме и атмосферската канализација со шест нови сливници. Ова значи крај на проблемите на овдешните жители, но и на голем број возачи и пешаци кои одовде секојдневно минуваат. Проблеми имаше, не може да се разминат, тесно, лизга се зимно време, се. Сега ќе биде многу убаво, ќе биде петка се, за мерак ќе биде голема, широка улицата. Па ќе биде подобро. Па супер, не може да кажам ништо повеќе. Само една голема благодарност до градоначалникот во што за овие 25 години никој што не го направил. Претходно Истар и општината работеа на долниот дел на улицата, каде се менуваше водоводна, канализациона и атмосферска мрежа во должина од 350 метри, по што се асфалтираше целиот тој дел. Вториот дел од реконструкцијата треба да заврши за еден и пол месец, а инвестицијата на замена на подземната мрежа е околу 1,2 милиони денари. Комплетната реконструкција на целата улица е проект вреден 12 милиони денари.